Три, четири. Веќе два месеци или поточе од месец февруари ова година во Штип работи фудбалската школа Форца под раководство на спортскиот педагог Мирко Јакимовски. Децата се поделени во две генерации, 2009-2010 и 2011-2012 година. Ги селектираме најмалите дечиња, бидејќи мислиме дека од таму треба да почне целата селекција на секое дете. Фудбалската школа Форца има една специфична карактеристика, односно работа со голмани под раководство на тренерот Дарко Денков. Во школата работи имаме и тренер на голмани, значи тоа е Дарко Денков, кој што исто како помошен со мене тренер и работи со дечињата со младите голмани. За сите оние кои што ја милуваат фудбалската игра и сака да ја научат уште од мали нозе, капиите на школата Форца се широм отворени. Најмали генерации кои што ги примаме се децата од градинките кои што завршуваат голема група, односно родени 2012 и 13 и до 2009 година родина дечиња. Моментално, значи, тренизите се одвиваат за време на петок, сабота и недела. Во термините се од Сабајла од 9 и од 10 часот, така да сите заинтересирани кои што сакат да се јавят, можат комфорно да кажат да контактираат на нашите телефонски броји. Ова се почетни учење на фудбалските чекори. Сигурно во програмата на школата предвидуваат и надпревари со други екипи од ист ранг. Така, значи ние започнавме со пријателски надпревари, минатата недела игравме со екипата на Мала Екс со Штип, денес играме со фудбалски клуб Гао со Штип. Значи моментално има повеќе школи во Штип и тоа е добро за градот и за општо за фудбалот во Штип. Ние од наредната недела ќе се клучиме во детската лига на фудбалска федерација на Македонија. Значи веќе сме членка на фудбалска федерација и ќе се направуваме во детската лига на фудбалска федерација на Македонија и имаме покани за учество на повеќе турнири како од Македонија така и од странство. Временските услови се подобруваат и тие дозволуваат веќе од наредната недела фудбалската школа тренизите да ги обавува на отворено, односно во спортскиот центар Джаксон во Штип.